Večerva, vo 21 časot. Kako se vikaš? Gilđan. Колку убаво име. Каде може да е телефонот? Размислете малку, ве молам. Да побараме уште еднаш во дневната да дасме. Добро. Но прво тука да го побараме, па после ќе видиме. Ај ти кажи, мало девојче, вистината ли кажуваат, а? Те тера да просиш? Лошо се однесува со тебе? Ајде, не плаши се, кажи ми. Ме тера да просам. Што зборуваш ти? Пу, срам да ти е. Вечерва во 21 часот. Очекувајте новата епизода од Омилената Елиф.